tajna služba? Cevrc. I nabavi po jedan šipak tega vaka. Hvala, Lile. Sedni, Lile, na mesto. Lile, sedni na mesto. Lile, sedni, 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 sedni. A ti, stani mi od stolog, šušljupak nijedan. Ja su bil nemoralen, bre, gojedo jedno brcko. Balkanski čarapune pelcovan, mamni marš, ali je bre, monstrum jedni, a vidite deka malu mi sam zaništa foteljava, odma sakate da me menite. Šta kor jedni? Če me izbriša bre od lice vona zemljava. Ne znajte so koga si imate vateno rabota. Glodari jedni, opštestveni. Meni ne šao. Gospodin Čičko Leon, načalnike. Čički na gazdo će ti nasada. Načalnike, toj, toj me se kriv za sve. Moja najkata. Toj mene me nateruvaše da go pišu vam pismo to. Ti ne be se kriv. Toj mene me poparuvaše 2000 evro da vam ih davam na vas, a 1000 toj go zede. Tako je, tako je. Da nemate svega koji diplit. Tako je. Ja ne sam kriv. Ne si kriv. Ne sam. Ušte povo što ne si kriv. Hvala mnogo. Ja se ti iskriva svega. Во менге ме ќе текла и ќе те свит како лак. Како не ти е сам, море, така да се понашаш, бери со господином началник, море. Се ако ќе не фати да ве изгриви циви, ќе врабра, ќе изгриви како лак за ногти, ќе ви криви. Ти бре, джбуну, бушав, ко ќе те вата ја тебе, за ова косава ќе те земе, ќе те намака во формалин. И после ја ќе те лакира вака ко паркет, и ќе те кластре де музеј како ендемит. На, ама 500 денари картала дај само. Ама. Драги началниче, вие да лакирате? Па ми не смемо да дозволимо да ви лакирате. Ја ќе да га излакирам, друже началниче. Излакирач го као Джепето што е лакирал Пирокија. Ја, као ваша десна рука. Ја не смем да дозволим да ви оштети тоје ваше нежне началничке ручице. Ај! Ќубри едно, ќубрацано. Старо дртало како не ти е стан. До преска ме плюете. Не. Ме малате со однакви топчина. Тој? Ме направите подолу од прогоспо и прости ми онакво. Што психат имавте во тие глајте, бре? Шта куриени? Се направите глувци. Тако се влеземе вака во Европа. Со глувци? Со глувци подалеко в штабов, господи началник, Нојме. Море, мојме и со глувци полесно ќе влеземе, отколку со ова банда во овде, што не е ни лојална, не познава никакви вредности, ништо. Племе ваше раз. Знаете кај мојме да влеземе со вас? Не знаеме. Знаеме. Водна мајка ни... Цек! Тетрапагон! Мојте да влезите во историја на Македонија. Како болесници. Така и ќе ви отвора клиника. Најубот се направите. Вие бре утре ќе воспитавате деца? Вие? Не, не. Како нам ние страмота бре? Во право е началник. Да. Како ќе бере ми да воспитавам наша деца бре? Ми нисмо достојни, ми сме друштвени болесници бре. Какав ќе пример наша деца да узема нас? Никакав бре. Па ми нисмо луѓе бре, ми нисмо анџели бре началниче. Нисмо лепо села, лепо горе. Тако е. Седи бре. Јас бре господин началник, да ги видам деца вака што учат од мене. На коци ќе ги земам, ќе ги дома, ќе ги одам да ги карање. Што бе, што учуваш ти? Да. Шо зови? Точно така, началниче! Значи, ние место де што сме болесници, ние сме заразни, шириме епидемија од колено на колено. Ние сме обществени кмизарци кои што го уништаваат системот на вредности во наше обштество. Точно, ние сме рак рана на обштеството, господин началнике. И како такви ние, треба да ви се извинуваме на вас, затоа што ви направивме големо беля. И да ви обечуваме дека никогаш повеќе нема да ви направиме така. Еме, кој е за? Што луѓе сме вие, време? Што луѓе сме вие? До преска викате, ние сме најубај, најпаметни, царој, самовилие. Што не? Сега дека сме биле подолу од глушци. Абре, што имате во тие глајте? Што психа имате, бре?
Што имате во тоа глајте? Што имате во глајте? Ништо, што ви се дешава? Што ви се дешава? Хотел пробаја малце во психа. Како бре? Како бре началниче, што нам се дешава? Па тоа е наша најача тактика. Тоа е наша тактика такозвана маска. Ми мораме да се маскираме у разне фаци, у разне облике да нас непријател не открие. Тоа е најача тактика нашег штаба. Точно така. Господи началнике. Господи началнике, ние не треба да сме тоа што сме. Ние треба да сме она што не сме. Точно така, господине началниче. Зато што демократските вредности од нас не барат ние да бидеме онакви какви што сме, ние треба да бидеме поинакви. Зато што ние треба да постанеме она што си го замислуваме вакви да сме. А не она што сме. Точно. Точно така. Зато што ние никога сме овде, господи началник, не сме она што сме. Ние фактички сме трето лице. Ма какво лице бре вие, од вас никој лице немат, ни образ. Ништо немат. Точно така. А ни то е... лице, ни образ, ништо. Тоа е точно. Ама така е, зато што ние имаме превртливи карактери. Точно. За да обстаниме во време, не време. Точно така, господин началник. Треба да имаме две лица. Профил лево, профил десно. Така е. Секогаш. И треба секогаш да се вртиме, како се че дубат ветарот. Така, да, така. Сега на како. Чува најдобро. Превртив карактер и особина личности високе интелигенције. Така е. Да може да се снаѓе у сваком тренутку и на сваком месту. Точно. Така е. Затоа што ние сме способни да ја извајме оваа маска и да клајме друга, по потреба, зависно од ситуација, затоа што ние е стрико. Но деца, камелеона! Така е! Така е! Така е! Така е! Сите вие сте гмизавци! Ние не сме никакви шмигавци! Туши папска служба една, молите ли се! Тишина! Ја од ова што го видов, може да примета вика вие све ни обични дубрина! Така е! Да мојте да направите све што требит! Така а ја чуе ексо педигре, чуе ексо силен карактер, може да го поднеса сето то. Све да направиме и све да поднесиме. Точно! Така ќе оградиме нашиот национален идентитет. Браво! За Македонија! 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 Yeah.